Повардарската епархија најавува дека на ден вторник, 14 мај, во 17 часот и 30 минути, во неготинското село Тимјаник, во црквата Рождество на Пресвета Богородица, ќе пристигне чудотворната икона на Пресвета Богородица од манастирот Дохјар од Света Гора, изјави од Повардарската епархија. Возлюбени, во радоста на Воскресението Христово би сакале да ве известиме за уште еден убав настан кој ќе се случи деновиве во нашата Повардарска епархија. На 14 мај 2024 година во вторник во 17 часот и 30 минути ќе пристигне чудотворната икона на Пресвета Богородица Скоропослушничка во црквата Рождество на Пресвета Богородица во неготинското село Тимјаник. Иконата од манастирот Дохјар на Света Гора ќе ја донесат монасите од овој манастир до влезот на селото, од каде што со литија ќе се донесе во црквата Рождество на Пресвета Богородица, каде ќе биде дочекана од нашиот митрополит Агатангел. По дочекот во 18 часот ќе има вечерна богослужба, додека утредента на 15.4. во црквата ќе се одржи света божествена литургија.